Ова е веќе разумно решение, каде што политичарите не одлучуваат што со иднината на предметите, туку одлучуваат обвинители, судии. Во самиот закон кој што го предлагаме, еве го и убаво решение, секако министерката за правда може да ви даде детали, е замислено да државниот јавен обвинител формира тим од јавни обвинители, од самото јавно обвинителство, државното јавно обвинителство, со искуство поголемо од 15 години, каде што ќе направат распределба на самите предмети и самиот јавен обвинител утврдува. Има докази, нема докази. Продолжува постапка, не продолжува постапка. И тоа е правниот систем. И тоа е ново. Тоа го кажа господинот Мицковски, според тоа. Го прифаќате, значи, на вас ви одговара? Значи, ако така го кажал, јас морам да, оти се е парафразирање, го немам лично слушнато, тргнати сме по кампања реално и ги немам сите детали, но тоа што го имам како информации, дека самите обвинители на кои што ќе бидат распоредени предметите, тие ќе одлучуваат за иднината на предметите. Ако е тоа така, тогаш е тоа во ред. Тоа е нашиот правен систем.